Ако е само кога гости доаѓаат и кафе да ги послушате во ред, нели? Добро, тоа е тоа. Еве, ја кажувам, за гости три пати сме имале делегации и нашата работа толку била и готова. Меѓутоа, проблемот е што покрај гостите и домакините почесто си трошат. Тоа е проблемот. Ништо друго. Значи, под закрилата демек, еве, јас имам гости, па пиши таму фактурата, па ајде сега замачка и готово. Значи, тоа е проблемот. Дали секогаш кога гости дошле или... Значи, и ревизиите тоа може да го потврдат кога одат на ревизија, затоа што таа сметка треба да се поврзе со доаѓањето, со некој проект или не знам, со некаква работа што се случила за да постои тој трошок. Мислам дека секој треба да се сообрази во рамките на средствата со кои што располага оваа држава на глобално ниво, значи општо, и да не се растура во рамките на својот буџет. Од друга страна, мене ми е прашањето зошто и како Министерството за финансии и понатаму ги буџетира истите ставки, ако гледа дека тие се непродуктивни. Значи, во таа насока мора да се направи стегање на кајшот, инаку не бива.